Samo govori deka politiките кои до сега ги воделе се правилни и се препознати од граѓаните. И Сиумиот кој треба да одигра некаква клучна улога во оваа добро испланирана и долго подготвувана балканска премиера. Почитувани, да ја обраниме демократијата, да живе Република Македонија и да биде уште посилна со Господ напред. Само со цел да извршиш насилен преврат. Такви демократи не и треба на Македонија. Yeah.